Историска голема исплата за субвенции за земјоделците е направена како никогаш до сега, откако е независна Македонија. И тоа е нешто кое што навистина претставува големо постигнување, повеќе од 28 милиони евра се исплатени само во последниот период. Инаку вкупно во цела година се исплатени, а посебно последните 6 месеци, за 400 милиони повеќе од она кое што претставува историски. Субвенции нормално се даваат на неправи земјоделци и тука нешто постои некој криминал и луѓето што се одговорни за давање на овие субвенции, тие одлучуваат, одредена група, Министерството за земјоделие, не е ни битно кој одлучува, и добиваат одредена група на луѓе, но сите тие не заслужуваат да добиваат субвенции и субвенциите сами од себе не се доволни. Ако ти на литар млеко му даваш 5-6 денари, а млекото му го откупуваш за никакви пари или воопшто пченицата и така натаму, не може да ги спаси земјоделците. Ние затоа викам, овие задруги треба да постојат и како демократи предлагаме, кога зборуваме за земјоделието, две најважни работи. Државата, додека го зајакни земјоделството за наредни 5, 10, 15 години, до 20, да гарантира откуп на производите и цена, каде што земјоделците ќе работат со профит. Не да ги чуваш, зборувам прави земјоделци, не некој што има четврт или пола хектар земја и да се рачуна, тој не е земјоделец.